Obidite za normaliziranje na odnosite među Belgrad i Priština dobija zabrzuvanje. Ovo je najgolemijot i najdolgotrajen problem koji zrači nestabilnost vo Zapaden Balkan, ne samo vo zemljite Kosovo i Srbija, pa Evropska unija i sad rešija so poostra retorika i drugi alatki da gi soočat liderite vo Srbije i Kosovo da najdat prihvatljivo rešenje. Da li ovoj patke ima pozitiven odgovor? Ili odnovo pazarenje bez rešenost da se progolta gorčljiv zalak? Može samo da analizirame i da pretpostavuvame. Večerva moj sogovornik vo klan debata na ova tema je gospodinot Ilber Hisa, poranešen ambasador na Kosovo vo Makedonija i vo Crna Gora, istoričar i poznavač na aktuelnite prilike vo regionot. Je komunicirame preko video vrska. Dobrovečer, gospodine Hisa. Kakvo je vašeto, povelete, kakvo je vašeto čuvstvo? Ja srekov i vo najavata, ovoj pat gledame na vistina zasileni obidi i od predstavnici od Evropskata unija i od sad, konečno, da se dojde do rešenije među Belgrad i Priština i normalizacija na odnos. Da, mislim deka ovaj zasilen nahvat od Brisel i Washington je refleksija na momentov na koji sme, ako ga gledame, pričini vo ukrajinskiot rat. Mislim deka je ovo noviot politički kalendar koji naspram regija, a vo ovoj slučaj naspram Priština i Belgrad, ima da bide zasilen. I eve vidovme golema poseta od takozvana petorka, sačinjena od predstavnici na najgolimite sili vo zapadot, koji beja vo Priština i Belgrad so mnogo jasni poruki koji kaže deka obete strane treba da bidet kooperativni i da go shvatat momentov jako ozbiljno. Vo tije poseti, osven na ova šargarepa, je spomenati štab, deka ozbiljno stranite treba da razmisluvat pre nego što bi, ne, bi go odbijel ovaj predlog, koji se gleda kako jedna golema investicija od zapadot, ne samo naspram Priština i Belgrad, nego bi rekao i prema našata balkanska regija. A gospodine Hisa, jas prvo sakam da vi se zablagodaram što razgovarame na makedonski. Verujem deka go usovrštivte dodeka bevte ovde ambasador. Pa i pre to. Navistina vi blagodaram. Sinoќа во Приштина допатува специјалниот представник на Европската унија за диалог меѓу Белград и Приштина, господинот Лајчак. На почеток имаше сомневања дали ќе се сретне, меѓутоа се сретна со косовскиот премиер Албин Курти и напиша дека е договорено да се почитуваат, да се применат сите договори што се постигнати во изминатите години. Дали овде читате дека фокусот Лајчак го става на договорот од 2013 година за основање на заедница на српски општини во Косово или повеќе од тој пакет договори? Секако, Лајчак беа дипломатичен во својата порука, ама мислам дека целта на неговата посета беа да осигурува дека има зелено светло од Приштина и дека тоа е начинот да се настави работа со Белград. Пошто беа велико прашање како да се настави диалогот доколку господин Курти ќе биде тој кој ќе блокира. И со вчерашњата посета мислам дека Лајчак го добил то зелено светло да ги наставите процеси со Вучич, кој, кој што видовте, се обратил на нација и веќе има подземено чекори да ги убеди, да би убеди српското друштво дека треба озбилни да пристапи во овој процесот. Мислам дека овие денови ќе видиме и голема парламентална расправа во Српското собрање. Преседник Вучич има да се обрати во парламентот и мислим дека тоа ќе биде првиот чекор на тој неки
политички сукоб помеѓу него и српската опозиција. Мислам дека за Лајчак и другиве кои се во посредници во ова голема работа, беа многу важно дека Приштина нема да прави проблемот во овој дел на во ова фаза на разговорите, и тоа е пре свега дел од споразуми од Бриселот кога останат недорешиви во ово прашање. Од една страна, српската опозиција остро го критикува председателот Вучик, го критикува дека попушта, дека отстапува од тоа што тој го градеше со години и ветуваше дека Србија и Косово се едно и нема никогаш да дојде до признавање официјално. За сега никој го нема видено француско-германскиот предлог составен од 10 или од 11 точки, разни информации кружат. Така што, сметате ли дека председателот Вучич во парламентот ќе го каже само тоа што не му му одговара, или ќе и даде шанса на опозицијата да ги дознае сите детали од предлогот? Ке видиме. Мислам дека Вучич на својот стил се обрати на нација со нека мешовина на реторика која е препознатлива за српските граѓани, па и за осталиве во регионот. Мешавина помалку на популизам, на некоја реторика со која он веќе години прави свој имидж. Меѓутоа, мислам дека за сега едно од големото прашање да се видат тие детали, пошто српската опозиција сака да го види предлогот, веројатно и да се дофати во разниве детали како би нели направили некоја критика и некоја обструкција. Веројатно тоа и беше разлогот зошто посредници до сега беа деликатни у смисло да не процурат некои детали од договорот. Меѓутоа, доста тога е веќе видено. Мислам дека пре некој ден и Белградски лист Данас има објавено еден од примерокот на француско-немачки предлог, кој не треба да биде подетален. Мислам дека се работи за некој за некоја начела која не се детализирани, а веројатно деталиве ќе останат на Приштина и Белград да бидат разрадени. Тоа што се знае за сега е дека и Приштина и Белград има реагирано на тие предлози со своите аргументи што е прифатливо или не е прифатливо за нив. Тоа значи дека вие го толкувате договорот како една еластична рамка која може да претрпи промени во текот на преговорите кои ќе траат некое време, но ќе се заокружи со да од двете страни за меѓусебно прифатливо решение. Сие такви документи, какав е овој такозваниот француско-немачки предлог, се такви, се генерализирани, се рамковни и деталиве ќе се направат фазно. Ако смем да приметам, уствари овој предлог не е составен така да го разреши конашно отворене прашање помеѓу Приштина и Белград. Мислим дека е тоа обид за нека фазна нормализација, а мислам дека чак и договорот не е исклучиво или персе за самото косовското прашање, доколку е еден анекс на една поголема западна стратегија како да ги привлечи Белград да биде дел од ова нашата регија, во смисло да биде одлучен да се постави западно. До сега видевме дека Белград и Бучиќ беа помалку во исток, помалку во запад, и мислам дека е некој геостратешки висмајор оно што се збива после 24. Февруар, и дека е ово еден озбилен западен обид
da go privleći i Belgrad kon ovoj prostor koji treba da bide definitivno definisan kako zapadni od prostor. A ja čak mislim deka je ovaj obit deka Transatlantska unija od Jadrano da se proširi do Dunav, tako da kažeme, i verovatno zato ke vidime neki posilen politički kalendar koji saka da ovo razrešenje pomeđu Priština i Belgrad najde neki epilog pre da se najde neki možen epilog vo ratot vo Ukrajina. Da li vo prilog na ova vaše verovanje odi i izjavata na шефот на дипломатијата на Србија Дачич, кој медиумите, барем западните, денеска го толкуваат како давање сигнал дека е можно и Србија да се приклучи кон санкциите што Европската Унија ги воведе кон Русија заради агресијата во Украина. Дел од реченицата, барем медиумите, го толкуваат така дека со еден чекор Дачич дава таква можност. Verojatno, i to je nekoj zasilen obit koji traje dolgo vreme, među to po razni istorijski, politički, socijalni pričini znamo da Srbija je jedno podeljeno društvo. Razni anketi pokazuju da čak golemina od 80% od srpskoto društvo смета дека Русија и Путин е заправо тоа што го работи во Украина и дека е голема причина анти-НАТО настроена. И во таа смисла мислам дека Белград покушава да направи нека торговија во која ќе се приближи со Западот, ама исто време треба да биде припазлив како тоа ќе се одјекне во внатрашнијата политика помеѓу српскиот електорат, а посебно треба се припазителни кон Русија, која, како што знаеме, има озбилно влијање во српската политика и српското друштво. Господине Хиста, ако рековте дека српскиот председател на свој препознатлив начин соопшти пред српската јавност дека е практично натеран во ќош и дека западните земји, петорката што беше присутна во регионот минатата недела, јасно му ставиле до знаење дека доколку не го прифати овој пат договорот, ќе има последици, спомнувајќи дури и повлекување на инвестициите, што е прилично болно во една ваква сериозна криза. Дали така ќе го толкувате, ќе ја толкувате изјавата денешна на косовскиот премиер Албин Курти како вообичаена реторика, кога вели дека основа за нормализација на односите сепак е меѓусебно признавање, а за сега е јасно дека овој француско-германски предлог не бара официјално признавање? Треба да бидеме јасни во оваа работа дека и господин Курти и господин Вучич, освен што се озбилни функционери на држави, се и политичари и имат политички амбиции и сака да го преживат овој договор кој можда не е многу популарен. Обоје го направил својот политички имидж како се решиви према светот и како до крајава ќе бранат интереси на нација, а господин Курти е направил свој политички имидж веќе деценијави како жесток играч кој беа стално против меѓународни договори, почевши од Рамбоје до Бечкиот договор, до Бриселскиот договор, и сега тој е во една тешка состојба каде треба да бира да бидет партнер во Западот, а исто време да бидет некој кој размислува за своите политички принципи. Така да ќе видиме таква реторика и таква наратива која по танка црвена линија сакат да стигне до цилот, а за господин Вучич
имаме го видено многу пати дека е такав незгодан во сообраќајот, стално го дава жмигавост на лево, а вози удесно и обрнуто. Така да тоа е некоја препознатлива реторика на еден и други кој треба да ги примири своите принципи, али и интереси. Како во моментов реагира опозицијата во Косово? За сега е мирна и по тоа што Западот беа многу јасен наспрам косовската опозиција, секогаш кога Лајчака, посебно господин Ескобар, беа во посета во Косово, има доделено доста време за посетиве со опозиција и мислам дека е порука на Западот, а посебно од Америка, многу јасна дека опозиција треба да соработува или да тако кажеме да не биде проблем према премиерот Курти, за да го приволи да биде позитивен наспрам предлогот. Европскиот представници на Европската унија и на САД овој пат даваат рок, барем се спомнува март, за период кога очекуваат да се стави подпис на договорот кој ќе биде прифатлив за двете страни. Аналитичарите во Белград и во Приштина не се сосема сигурни дека тоа е изводливо. Колку што ви слушнав и вас во едно интервју, велите дека тоа може да потрае, новите преговори да потраат дури до крајот на годината. Зошто така мислите? Премногу е рано да се случи нешто во март? Надежите на пошироката јавност се такви? Мислам дека тоа е некој оптимален политичкиот календар на Западот кој сака да го разреши овој проблем пред зимската офанзива на Украина. Меѓутоа, не знам колку е тоа изводливо. Ќе го видиме засилен тој некој календар кој ќе почнува од февруари и марти. Али, како се вика, джаволот е во деталиве, така да и Курти и Вуцис кој сакат да го балансират овај договор со своите внатрешни политички состојби, така да не сум сигурен дека за сега е таа некоја можност ово да се доврши тако брзо како посредници од Вашингтон и Брисел го сакат. Но тоа го кажува во која смо озбилна состојба и дека има да видиме поинтензивен настап на посредници, посебно во почеток во пролетие. Господине Хиста, велите дека ѓаволот лежи во деталите. Дел од деталите, од договорите што протекува во медиуми, од договорот што протече во медиумите, велат прифаќање, неповредливост на границите, почитување на територијалниот интегритет на Косово, признавање на државните символи и документи. Се тоа значи практично признавање на државата Косово од страна на Србија, што би требало да се формализира со столче во Обединетите нации. Но, од друга страна, работите не се толку јасни кога станува збор за заедницата на српски општини и барањата по секоја цена таа да се формира. Каков ентитет би бил тоа? Со какви ингеренции на локално, на централно ниво? Како би се вклопила во уставот и законите на Косово, како што тврдат дел од меѓународните представници? И како да се избегне ризикот, она што официјална Приштина се плаши, да се тоа да представува втора Република Српска? Да, како што гледаме, Савезно Српските општини не е дел од француско-немачкиот предлог, мислење дека тоа е заоставština на Брисерскиот договор. Затоа господин Лајчак беа синоста во Приштина за да добие тоа зелено светло од Курти како се, како би могол да се настави со францускиот немачкиот предлог. Но деталиве ќе се разрадат касније и тоа ќе биде многу интересно, пошто за Косово не е
Savez na srpskih opštine je nekoj vid na crvenite liniji. Priština ne gosaka nikakov teritorializiran entitet baziran na etnikum, nešto nalik na Dejtonski dogovor, i seja je ozbiljna rabota kako toj sovez da ne bide optimalan za srpskite interesi vo Kosovo, a da ne bidat protiv funkcionirati na državata. I mislim da je to mnogo važna rabota i precedent koji je važan i za drugive prostori vo Balkanu, uključivši i Makedonija. Niko ne saka povtorna Dejtonska Bosna da se ponovi vo regionu. I ke vidime kako ke bidat detaljive vo toa sostojba, no koga se ovo je nekoj vid crvena linija na Kosovo, ko što Belgrad pokušava da go napravi svojata crvena linija, toa što nema da dozvoli ili nema da stane vo toj francuski-nemački predlog, stavka deka Srbija nema da blokira Kosovo pri Ujedinjene nacije. Među toa, mislim da kao to poviše vnatrašnja politika na gospodin Vučić, pošto Srbija i da saka ne može toa da go blokira, ne može da go blokira Rusija toa da go napravi. Srbija ne je slana, sovjetna bezbednost nema pravo na veto. Tako da to je poviše nekoja vnatrašnja politička rabota, jer Moskva, bez obzira kakav će bide dogovor pomeđu Priština i Belgrad, će ima svoja ta politika u Ujedinjenoj naciji naspram Kosovo. Tako da ovije se nekoj sostojbi koji treba da se razmisluvat. Među to, mislim da celi od francuski, nemački predlog je zamislen kako nekoj ramkoven dogovor koji treba da bude rešljiv so raznive faze. I deka vo ova faza nema ništo da se odredi preko noći. Nema Kosovo da, ne verujem da Kosovo će stane član Ujedinjene nacije i dokoliko Belgrad i Priština se dogovarat utre, da kažeme. To će bide verovatno nešto što će vidime pokasno. A do svega je verovatno najvažno da, koliko vidim energijava na međunarodni posrednici, je da se dojde do nekoj dogovorot, a verovatno vo raznive aneksi na ovaj dogovor ke ima i toj nekoj kalendar i garanciji i koji i podelba na raznive zadaći. Ако ги оставиме плановите и барањата на официјален Белград, каква е состојбата со српската заедница во Косово? Што сакаат луѓето, што им недостасува, што бараат? Дали на вистина е тоа што најмногу им е потребно заедница на српски општини во Косово? Српска заедница го има ozbiljni zagarantirani prava so Ahtisarijev paket, koji je jedan vid od najmodernite ustavi naspram prava na manjini i na ljudska prava. Među toga treba da go vidime razlika pomeđu ozbiljni i realni interesi od srpska zajednica na Kosovu i interesi u Belgrad. Mislim da ka po nekogaš ima distinkcija od tije pristupi i interesi. Така да тоа што Вучиќ го монополизира политичкиот живот од српска заедница на Косово преко такозвана српска листва, беа и можност од на директно влијање да има вакав пристап и наспрам заедница на српски општини. Е сега, како во овој контекст, од една страна да се толкува изјавата на американскиот представник за Балканот Ескобар, кој вели заедница на српски општини ќе има со или без Албин Курти, и од друга страна можноста за постојано мешање на Белград во внатрешните работи на Косово преку Српската листа. Сакав да кажем дека ово е една голема геостратешка инвестиција на Западот наспрам Белград. И во тоа смисла останајот дел во регија
дисциплиниран за да го не тражи, да не максимализира своите захтеви и пристапи, сето тоа да ги возможи Белградот и Вуциќ да смогне с некоја храброст, да конечно каже да Западу, а меѓу тоа мислим дека то има да биде и причина да Русија биде повнимателна како ќе се реши договорот помеѓу Приштина и Белград, пошто тоа она сака да има свој начин и влијање во српското друштво, така дека мислим дека ова има да биде една озбилна состојба овие месеци. Господине Хиса, на Западен Балкан односите меѓу Белград и Приштина не се единствениот проблем. Отворени прашања има сериозни во Босна и Херцеговина, во Црна Гора, а деновиве, верувам, ја следите ситуацијата, речи си не можат да бидат полоши, барем вербално, односите меѓу Македонија и Бугарија, заради тој спор што се влече и постојаното мафтање со вето од властите во Софија. Колку и да се работи за техничка влада и знаеме дека веќе извесно е како има петти предвремени избори во две години во Софија, сепак и таа привремена влада не прави ништо за да се неутрализира проблемот или да се тргне на подобро, туку напротив, деновиве е доста лошо, повлечен е амбасадорот од Бугарија во Скопје и така натаму. Како сметате дека ќе се одвиваат работите во еден поширок радиус и сето тоа во контекст на војната во Украина? Мислам дека Русија ќе ги користи секој можен инцидент, меѓуетнички, меѓудржавен, било кој вид на ескалација на инцидентот за да ги блокира разниве процеси во регија наспрам евроатланска интеграција. Во тоа смисла, мислам дека македонско-балгарските односи се фантастична шанса за овие влијања. Пресега не мислим дека е фер наспрам Македонија и после преспанскиот договор и преко тоа што го направил да не добие зелено светло и шанса конечно да пристапи кон европските интеграции, но треба да бидете јако припазителни. Ево, можда и скоро во 4 февруар за годишнината на Делчев ќе биде таква состојба кој што го мина Косово, го имавме со Видовден, тоа може стално да се злоупотребува од некои екстремисти и тоа се причини на отворени рани каде званична Москва сака да одиграт својата улога. Но вие сте свесен дека во секоја средина има исто така и екстремистички сили, десничарски сили, луѓе кои навистина не посакуваат земјите да одат по нормалниот демократски и европски пат, така што доколку во сето ова гледате руско влијание воопшто не е тешко на Москва да најде такви примери, мали инциденти кои ќе прераснат во нешто многу посериозно. Се плашите ли од дестабилизација во регионот поширок? Апсолутно, тоа е стална некоја можност која виси, така е во Црна Гора, така може да биде и кај вас. Затоа мислим дека е многу важно на инцидентите и на провокации од екстремисти да се не направат реципроцитет со екстремизам. Во тоа смисла мислам дека е многу важно тоа што министер Османи го направи со Бугариве, дека такви обиди, такви превентивни чинови се многу важни за да предупредат таквиве ситуации. На екстремизам, кога одговарате со екстремизам, е најболен начин да и помогнете вакви негативни сценарии. Такви причини ќе видиме и во Црна Гора, која е во тешка состојба, нема влада, треба да има преседателски избори, нема уставен суд, доколку ќе нема да биде уставен суд, легитимитетот на преседнички избори ќе биде
во тешката состојба. Можда ќе видиме во таа ситуација дека преседница на парламентот ќе биде веде преседникот на држава и тоа ќе биде еден тотални институционални вакуум во држава каде немате влада, каде немате преседник, каде немате уставниот суд. Тоа е пошироко него некое прашање од политичката теорија која може наравно да се користи од разни овие незападните сили, а имаме исто тако една интересантна состојба во Босна каде треба да се бира владат после реформи направлени од високиот репрезентативец Шмид и тука ќе имамо исто некои прашања која може да се користат за од овие незападни сили кои увек сакат да ги злоупотребуваат овие отворени виранови на нашата регија. Каков развој очекувате во Подгорица? Многу зависи од тога дали има да се разреши прашање со Уставниот суд и Венецијанска комисија тоа го сакаше, меѓутоа тешко е да се тоа направи со консензус, доколку нема да биде четвртиот член на Уставниот суд, тоа значи дека та Уставниот суд е нефункционален. А избори за председател на 19. март онда од некој може да биде делегитимизирани. Тоа ќе направи веројатно некој поновен политички вакуум со тешка можност за некоја солуција за да се земја врати на политичкиот курс. А господине Хиса, меѓународната заедница има различни методи за притисок, за условување на политичките елити во регионот. Ако еден од методите е заканата кон Србија за повлекување на инвестициите, другиот метод е американските обиди за ставање на црна листа на луѓето што се замешани во висока корупција во регионот и ја загрозуваат стабилноста. Сето ова се разбира во интерес на Соединетите Американски држави, меѓутоа и во интерес на земите партнерки, стратешки партнери со Соединетите држави. Дали очекувате ова да даде некаков резултат? Затоа доста се зборува во Македонија, меѓутоа исти такви чекори се прават и во Бугарија, а верувам и во другите земји од регионот. Па мислам дека класичен пример на избалансирен пристап кон Шаргарепа и Штаб е подобр нек на доколку е внимателен, употреба само на штапот нема да доведе резултати, кошто ни употреба само на Шаргарепи нема да донесе резултат. Мислам дека сите треба да бидеме внимателни во моментов кој е значителен, кој е од геостратешки причини, да бидеме припатизетелни. Ова година има да биде една од најтеживе години и клучниве години за нашите состојби и за будуќноста, не само за регија. Ги гледате ли земните од Западен Балкан по десетина години за членети во Европската Унија? Можно, многу тоа зависи од состојба што има да се деси во ова година. Понекогаш мислам дека имаме некој по-локален, по-провинцијален пристап на овие историски догази кои се збиват. Мислам дека светот и Европа нема да бидат иста после 24. Февруар и така да треба да бидеме припазителни во тоа што има да се случи во ова година, пошто ќе може да бидат клучна. Наскоро, еве, за не цел месец ќе биде одбележана една година од руската агресија во Украина. Каков развој очекувате по одлуката на Германија да дозволи испраќање на тенковите Леопард и да дозволи испраќање и од други земји на тој вид вооружување, што може доста да им помогне на украинските сили? Меѓутоа, и натаму постои голема неизвестност за
скупниот развој на, на војната, какви се вашите очекувања? Па мислам дека тоа е една голема состојба која докажува дека трансатланскиот унитет е на една висока состојба и дека целиот тој Атлантски савез е застанат јасно своите целти во Украина. И сето тоа е некоја врска припрема за оно што се очукува како зимската офанзива. А ако ги гледаме некој можен политички календар, можда се тоа следните председателски избори во Русија кои треба да се одржават јануари ве идната година, така да тоа го кажува дека целата зголемена инвестиција во овој сукоб ќе биде ова година и се работи за нешто што ќе има кардинални реперкусии за тоа како ќе изгледа Европа и светот во децени кои ќе дојдат. Дали младата генерација во Косово, како и во соседните земји, е трпелива да дочека исход од овие започнати процеси и евентуално затворање на отворените прашања, или како и во Македонија и во други земји се селат на запад? Тоа е една од озбилните проблеми во регионот. Сите тие демографски померања. Нема лек за тоа кои ќе дојдат преко ноќ. Затоа треба да бидеме многу припазетливи на оно што ќе бидат овие години и како се ќе се одразат во стабилноста во Европа и овие наши голими проблеми нема да се решат преко ноќ. Господине Хиса, јас ви благодарам за времето што го одвоивте и за учеството во емисијата План Дебата. Јас ќе ги следиме случувањата, не исклучувам и повторно да се слушнеме, да видиме каков исход ќе има сето ова за што разговаравме вечерва. Се најубаво. Хвала ви многу. Ја следевте емисијата Клан Дебата. Јас ви благодарам на вниманието. Се гледаме следниот четврт.